Општина Желино немаше платено ниту за улично осветлување, а денес гледате што сѐ е направено. Ова го изјави кандидатот за градоначалник на општината од Демократската унија за интеграција Фатмир Изаири на централниот собир во Желино. Пред да започне мојот мандат како градоначалник, во општина Желино немаше доволно патишта, лошо беше уличното осветлување и не беше платено за него. Денес гледате што сѐ е направено. Нашиот слоган е „Заедно градиме“. Сето ова го изградивме заедно со жителите на општина Желино. Сега имаме реализирани проекти за водоводи, канализациона мрежа, изградивме патишта, а и оние проекти што се започнати ќе ги реализираме до крај. Се погриживме да обезбедиме здрава животна средина за жителите на општината, право кое никој не може да ви го одземе. Лидерот на ДУИ Али Ахмети изјави дека со кандидатурата и мандатот на Изаири во изминативе 4 години, општина Желино се менаџирала како што треба, а градоначалникот им возвратил на граѓаните со добрина. Пред 4 години на ова место јас ви реков дека на општина Желино е потребен доктор, за општината да заздрави и да функционира како што треба, затоа што градоначалникот и советниците се сервис на граѓаните. И не згрешивме, со кандидатурата и мандатот на доктор Фатмир Изаири, општина Желино се менаџираше како што треба. Градоначалникот им возврати на граѓаните со добрина. Ве уверувам дека Фатмир Изаири ќе ја има поддршката од сите државни институции. Ние сакаме општина Желино да има добра инфраструктура и веруваме дека ќе се реализираат сите започнати проекти во сите населени места од општината. Денеска ДУИ најави митинзи во Крушево и Долнени.